нема вода у државата и ќе се направи дата центар кој што ќе троши вода, ама тој не ја троши, туку прави базен за ладење и ја врти водата. Тоа не е со ладење со проточен бојлер, ставаш и само тече, никаде веќе не се користи таков тип на ладење. Само во рек, ама у рек влага црна, лади и продолжува. Чекај, ма да не ја јадат водата дата центрите. Може ја пијат водата. Стварно, кога ќе влезе водата да излади. И нема више, не снемува. После ја нема. Ја нема бе, ја однемува водата. Она лади и после кај водата по интернет ја пушта. Ја крадат дата центрите и ја пренесуваат у Америка. Те ми се верува. Не, ама овие дата центри ја крадат водата, да знаеш. Вика водата ќе ги лади компјутерите и после и ќе снема вода. Ќе однема. Как ги глупост. Има снемано. Во градските средини, во градот Скопје нема вода, затоа што водата што е за пиење вода во Сарај, Кондово, Арачиново, Ѓорче Петров, Гази Баба, тие приградските населби полеваат ниви со водата за пиење. Со диви приклучоци на Се градски полеваат водовод. ниви. Значи, заради полевањето ниви, ние имаме недостаток на вода. Тоа е првата причина. Втората причина. Водоводната мрежа во Скопје е стара 70 години. И има околу 65-67% губиток на вода само во мрежа. И нема храброст Советот на град Скопје да изгласа буџетирање да се смени целата водоводна мрежа по Скопје. Третиот проблем е тоа што имаме штогодер луѓе по институции. Водата, која што ќе ги ладела компјутерите, заради тоа немало притисок. И заради тоа ќе немало за во нивите за поле... Знаеш ти, например, дека у Бардовци нивите се полеваат од водоводна мрежа за пиење? Од севка на ЈП водовод Жлаб. Затоа нема притисок. Затоа што не сака таму државата, тоест градот, да им направи еден канал за вода и од тој канал да си ги полеваат нивите. За да јадеме купус. Затоа нема притисок. Не ради тоа што има дата центри. Да не се прават дата центар. Зашто водата ќе ја снемала? Ова е теорија на ниво на Иван Исцелител. Ако е многу загадено во Скопје, да се договориме во еден момент сите да ги отвориме прозорите и топлиот воздух од дома ќе ја крене маглата.